Yo, it's in fall. Ha. Oof. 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 Главата бити соци, секодневни висоци. Што е што се случи, каде се твоите учители и твоите научи? Научија на безвредности во ово време. На безвредности. Време каде целината се раѓа, каде целината со се стихот мој паѓа. Каде цело е кога има се, но каде е кога нема ништо пред себе. И што е што се случи, кој те научи дека треба да бидеш добро воспитан, дека треба добро да си облечен и уреден. Кој е тој систем? И покрај се пак те манипулира, пак те манифрезира, пак те капитулира, пак те заробува. И сите срања што треба да ги претрпуваш, во системот се раѓаш, кружејки во систем умираш.